Заменик министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Ванчо Костадиновски беше во работна посета на општина Новаци. Во рамки на посетата, Костадиновски, придружуван од градоначалникот Лазар Котевски, ја посетија фармата со крави на Боби Петровски, кој преку програмите за поттикнување го зголеми фондот на грла, како и производството на млеко во неговата фарма. Во изминатиот период набавени се дополнително четири грла на добиток од познатата раса Холштајн, која што е високо млечна раса и која што преку програмата за субвенционирање и програмата за набавка на добиток се обезбедени средства кои што овозможуваат дополнително ангажирање на средствата кои што се добиени во делот на производството на млеко. Костадиновски ја искористи приликата да ги информира сточарите за измените во Законот за земјоделство и рурален развој, во кој е вклучено и сточарството во мерката за полиси за осигурување. Согласно новата програма за 2016 година, и сточарите ќе бидат вклучени во мерката за државна помош при набавка на полиси за осигурување за добитокот. Што значи дека оваа новина ќе може да ја користат од сега и сточарите, бидејќи претходно не беа вклучени во таа новина. Сточарите се задоволни од поддршката која ја добиваат од Министерството за земјоделство. Имам 29 грла, мало големо. Па ова за нас е добро, мислам, субвенциите се добро дадени за во нашата работа, во производството, за да можеме да зголемуваме, за понатаму да размислуваме за зголемување. Добиваме со националната програма 50-50, јас имам добиено сеалка за пченка, па и плюс сега имам подаено за другата програма. Градоначалникот Котевски посочи дека општина Новаци е лидер во искористувањето на овозможените финансиски средства преку програмата за рурален развој. Овдека во нашата општина не постои ни парче земја што не е обработена. Сето тоа е по заслуга што секоја куќа скоро има и трактор и помошна механизација. Порано го немаше сето тоа и исплаќањето на субвенциите со сите овие мерки. Оваа програма што ја има Владата на Република Македонија заедно со Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство што ја спроведуваат, нашиот живот во руралните општини е многу подобар. Заменик министерот Костадиновски ја продолжи неговата посета во уште неколку села, каде разговараше со жителите за нивните проблеми и предлози, кои би се решиле и би се вметнале понатаму во програмата на Министерството.